Ајде, ајде, пој. Ајде. Е, па сега ќе ви испеам јас една стара песна. Тоа беше околу 4 години некаде. Сега да почнеме. Јас сум Боцке Ристовски, а вие гледате Бекстејџ. Бекстејџ. YouTube, бе. YouTube. Има го и на YouTube. Има го на YouTube, бе, мали. Таа песна ја направија Бандит и компанија. А јас ова вечер ќе ја повторам. Името беше Летна вечер. Беше летна вечер, кога се напушивме, сите се откачивме и на домчето се качивме, за раце си се фативме, маките си ги скративме, тоа беше преклани, кога бевме сите заклани. А сега јас и моите, бе, другари си седеме и го збориме тоа. Зашто го сториле? А тоа го сториле беше одамна. Пред неколку, од 4 до 5 години, вака си седевме, си седевме. И одеднаш што ни стана, не знам што ни стана. Тоа е како да беа напушени и издрогирани. Не ги знам, не ги познавам тие дечки. Јас иначе сум од Велс, дојдов тука на гости. Еј! Да, да. Кај кога, кажи? Кај кога? Е, па, тука сум. Кај Шваба, кај Шваба. На гости, да. Од кој? Нема Скопје. Ние сме од Велс. А јас сум му братучед. И јас сам дошол од туја на госте, куде моја другара и братучеда, Александар Шваба, учив Скопје, сегајката е за третата година. Е, па тоа беше, другаре, за оваа убава вечер. Се гледаме во наредна прилика. Браво, сте нормалан.